Училишниот одбор имаше донесена одлука за избор на директор и во рокот во кој е предвиден дека градоначалникот може да врши избор на еден од предложените кандидати не беше испочитуван и училишниот одбор се обрати до Министерството и јас како министер, како надлежен за ова работа, именував кандидат за, односно именував директор. И сега тој е легитимен директор на училиштето, доколку општината и училишниот одбор констатира дека има прекршување на поставките, може да се обрати до надлежните институции и да се поништи целата поставка. Меѓутоа не е добро да се именуваат директори така наречени паралелни, а доколку се констатира дека некој од директорите, било кој, исто така има лоша работа или лоши резултати, исто така може да се покрене поставка за разрешување. Апелирам до училиштето, до родителите, да се почитува пред се законите и поставките, а понатаму секако дека има надлежни институции кои дават и оценка и прават ревизија на целокупната поставка и работа. Јас неколку пати сум истакнал дека политиката треба да биде надвор од образовните институции, а пред се од училиштата. Затоа што не треба да дозволуваме учениците, односно децата, да настрадат од политички причини. Барем јас не сум вмешан и не сум тргнал од политички причини кога сум именувал директор во тоа училиште, туку сум ги почитувал одредбите од Законот за основно образование. Ќе повторам, училишниот одбор се обрати до Министерството за именување на директор, бидејќи градоначалникот во одредениот рок според законот не вршеше избор. Тоа не е прв случај да сум именувал директор во некој основно училиште во рокот кој градоначалникот не го почитувал. Имало и други случаеви и тоа е законска одредба, тоа е законска надлежност на еден министр. Значи, исто така има поставка како може да се разреши еден директор. И мора да има иницијатива од училишниот одбор, мора да има предлог од училишниот одбор и предлог до градоначалникот за разрешување. Јас во овој момент не сум запознаен дали се почитувани сите поставки, меѓутоа инспекторатот тоа може многу лесно да го констатира.